Почитувани сограѓани, дозволете ми да ви го честитам 24 мај, денот на светите браќа Кирил и Методиј. Ден посветен на словенските апостоли, заштитниците на Европа, кои ни оставија азбука, книги, но и животопис исполнет со давање и трпение, со скромност, благородност и непресушна верба. И по повеќе од 11 векови од нивното земско битисување, делото на Кирил и Методиј е сѐ уште живо. Во 21-виот век, мајчиниот јазик и неговата употреба е основното човеково право кое е универзално почитувано. Од самиот почеток како држава се определивме да гледаме кон иднината, верувајќи во демократските вредности и работејќи за благосостојба на сите наши граѓани. И денес сме подготвени да подадеме рака и да го делиме местото под сонцето со сите и со секого, низ взаемно почитување, пријателство и градење заедничка иднина врз основа на демократските принципи, зад кои безрезервно стоиме. Почитувани, празниците во последниве месеци ги одбележуваме поразлично од изминатите години, соочени со предизвикот и опасноста од коронавирусот. Да не дозволиме да не обземат стравот и малодушноста, да истраеме и опстоиме како одговорни и солидарни граѓани. Празниците нека ни бидат инспирација и дополнителна мотивација за да останеме дисциплинирани, внимателни и сплотени за да ја победиме пандемијата. Ви посакувам да го поминете празникот во мир, спокојство и радост. Нека ни е честит 24 мај, денот на светите браќа Кирил и Методиј.